мои. Мои се користи кога зборуваме во множина. Пример, мои се клучевите на масата. Мој користиме кога зборуваме во еднина. Пример, паричникот што го пронајде е мој. А помеѓу кои и кој? За множина е кои. Двете дечиња кои ги шетав вчера ми се внуци. За еднина користиме кој. Брат ми кој има 12 години стана првенец. Значи, исто ќе биде и за твој и твои. Да, тие обврски се твои. Треба да ги завршиш. Тоа е во множина. А во примерот, твојот телефон задзвони, твој е во еднина. Тогаш мора да се сфати и дека секој е за еднина, а секои е за множина. Да. Пример. Секој сака да биде на негово место. И на секои 4 години одиме на море. Дечки, внимавајте многу често да не ви се случува да грешите. Кој и кои немаат исто значење. Се гледаме во следното видео.